сестри! Од името на Востаничкиот штаб, Реонскиот револуционерен комитет и Извршниот совет, што пред малку го избра народните представници, ви ја честитам слободата и републиката! Републиката! Ура за републиката! Ура! Да живее слободата! Да живее! Те македонци, народе сме пан, за да освободиме својот кучен бран. Сите македонци, народе сме пан, за да освободиме својот кучен бран. Македонија, слободна, слободна ќе биде. Така е, мили мои браќа и сестри, нека чуе сиот свет. Македонија, слободна ќе биде. Во името на слободата, во името на човечките правдини, ние кренавме пушка в рака. Ние ставивме глава в торба, зашто не можевме повеќе да ја трпиме тиранијата на царските бегови ефенди и паши. Не за ситноста на богатите и силните кои не дотераат до питачки стап сите, и македонци, и власи, и албанци, и муслимани, со кои од дедо и прадедо си живееме како брајке на оваа земја и се прехрануваме со крвава пот. Ние, револуционерите, под клетва дигнавме пушка и на нашето црвено од крв знаме запишавме смрт или слобода, за да си го запазиме животот, имотот, верата и честа, за да ги исечиме ноктите на балканските и на европските империалистички хени, што сакаат да не разчеречат, за да не заприлега нашата мила и богата татковина Македонија на пуста пустина. Ние веќе го кренавме тоа свето црвено знаме и назад враќање нема.1944 година во манастирот Прохор Пчински ќе почне првото заседание на Асном, за кое ќе бидат избрани 116 членови. До заседанието дојде како резултат на јакнењето на Обштонародниот фронт, а по капитулацијата на Италија и се поголемите успеси на западните сили и Советскиот сојуз против фашистичката солдатеска. Покрај делегатите на собранието ќе присуствуваат и шефовите на англиската и на американската мисија при главниот штаб на Народно-ослободителната војска на Македонија, како и делегатот на Врховниот штаб и на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија и повеќе други гости, а особено жители, селани од околината на манастирот Прохор. За председател на Президиумот на Асном беше избран Методија Андоновченто, како и двајца подпредседатели.
Panko Brašna Rop i Emanuel Čučko. Za sekretari bija naznačeni Vlado Poležina i Ljubčo Asa. Asnom se konstituira vo vrhovno zakonodavno telo, a se voveduva makedonskiot jazik како службен, официален јазик во целата македонска слободна држава. Се донесува декларација за основните права на граѓаните во демократска Македонија. Во прокламацијата на Аснон до македонскиот народ, меѓу другото, беше запишано: од тешките борби и од пролијаната крв на најдобрите македонски синови излегува денеска првото народно собрание, тој символ на твојата слобода и изразител на твојот суверенитет. Вековниот идеал на македонскиот народ се постигна, да живее за секогаш Македонија. Донесените одлуки на првото заседание на Аснон представуваат државно конституирање на македонскиот народ и малцинствата во Македонија. Со првото заседание на Аснон се бележи почетокот на современа Македонија. Декларацијата која донесе Аснон, во кој се повторуваат и потврдуваат оние начела на кои беше заснована надмислителната борба. За еднаквоста на граѓаните, дека се гарантира собствеността, имотите на секој отделен човек, правата на малцинствата се набројуваат, еднаквост и равноправност на сите, без оглед на вера и националност или култура. Така да и таа декларација има и денеска големо важење, како да се тоа случува сега.